Почитувана македонска јавност, денеска на дневен ред е предлог за избор на член на Советот на јавни обвинители. Повторно класичен пример за дерогирање на надлежностите на Советот на јавни обвинители, односно наметнување на инсталација која што е директно предложена од кујната на Бихачка и на Социјалдемократскиот сојуз. Мислам дека според тоа што можев да го прочитам и да разгледам како биографија на кандидатката и незино минато во областа на дејноста како јавен обвинител, сметам дека е токму прототип на се она што го прави Социјалдемократскиот сојуз, а е насочено кон руинирање на правосудниот систем во државава, односно уништување на довербата, при што најновите анкети покажуваат дека граѓаните имаат недоверба во правосудниот систем од 99%, односно од 100 луѓе само еден верува во правосудниот систем, што е навистина поразително и сметам дека тоа е основниот постулат на владењето на Социјалдемократскиот сојуз, односно во држава без владење на правото и правдата може да функционира криминалот и мафијата. Кога зборувам дека кандидатката Кети Петкова, поранешна Камчева, е прототип за тоа како не треба да изгледа член на Советот на јавни обвинители, докажува фактот што е наведен во овој службен вестник, број 90 од 2009 година, во кој што се вели дека Советот на јавните обвинители на Република Македонија донел одлука за престанок на функцијата јавен обвинител на Кети Камчева, основен јавен обвинител во основното јавно обвинителство во Гевгелија и престанување на функцијата основен јавен обвинител поради нестручно и несовесно вршење на функцијата јавен обвинител. Сега се поставува прашањето: каде е моралната и етичката тежина или совест на кандидатката, а дополнително каде е вашата одговорност да се гласа за кандидат кој што претходно бил разрешен токму од Советот на јавни обвинители и сега истиот тој да биде повторно член на Советот на јавни обвинители. Навистина не можам да го разберам вашиот склоп на тоа како функционирате и очигледно по се она што се случуваше во комисијата, очигледно е дека имате намера повторно да дадете поддршка на уште една инсталација на Социјалдемократскиот сојуз во редовите на Советот на јавни обвинители. И само за јавноста да информирам дека Советот на јавни обвинители е самостоен орган кој обезбедува и гарантира самостојност на јавните обвинители, понатаму избира и разрешува јавни обвинители, утврдува престанок на функцијата јавен обвинител, одлучува за нестручно и несовесно работење токму основот по кој што е разрешена кандидатката Кети, понатаму објавува огласи и спроведува постапки за избор на јавни обвинители. Тука лежи целата суштина на ова што денес како правите. Токму на вас ви се потребни вакви кандидати во Советот на јавни обвинители, кои што ќе ги чуваат предметите во филка и кои што нема да бараат одговорност од обвинителите, кои што не поведуваат постапки, па ќе дојдеме до ситуација градоначалници како Рамиз Мерко да се јавуваат да бидат ставени на црната листа на Соединетите Американски држави, па дури тогаш да гледаме како се формираат некои комисии од страна на обвинителите, од страна на обвинителството, она заспано обвинителство на Љубомир Јовески, кој што сега наводно истражува каде затаила истрагата, зошто не е доведена постапката до крај за преку 30 кривични пријави кои што биле упатени до Мерко. Исто така, тука може да се очекува од ваков член на Советот на јавни обвинители да затајува истраги кои што се, например, за доделување на градежно земјиште на сопругата на премиерот Ковачевски за 70 денари од метар квадратен. Токму затоа ви се потребни вакви луѓе во Советот на јавни обвинители кои што ќе можат да го покриваат сиот криминал и корупција кој што владее во државата. Но тоа секако не ви поминува повеќе затоа што почитувани од власта веќе сте на тапет не само на
македонската јавност, туку и на Европската Унија и на Соединетите Американски држави, и повеќе со ваква ароганција и непочитување на правото не можете да владеете и самите тоа го знаете. Како што кажав, граѓаните не му веруваат на правосудството, а поразително е и фактот што дури ниту судиите и обвинителите немаат доверба во телата кои ги именуваат и разрешуваат. Токму најновите истражувања покажуваат дека, како например најновата анкета на ОПСЕ, дека 72% од анкетираните суди не се согласуваат дека судскиот совет е заштитник на независноста на судството. Повеќе од половина обвинители во државата пак сметаат дека Советот на јавни обвинители не одлучува самостојно и независно. Повеќе од половина од јавните обвинители не веруваат дека Советот на јавни обвинители донесува одлуки самостојно и независно и не веруваат дека унапредувањето на јавните обвинители се врши следејќи ги постојните законски критериуми. Самите обвинители ви укажуваат катастрофална е состојбата во јавното обвинителство. И сега наместо да разговараме за избор на кандидати според мерит систем на истакнати правници кои што се имаат докажано во фелата, гледаме дека повторно денеска зборуваме за кандидат кој што бил претходно разрешен поради нестручно и несовесно работење. Истата оваа кандидатка повеќе од една година чека да биде избрана за член на Советот на јавни обвинители и очигледно дека е доволно амбициозна, ете, како што кажа и моите претходници, пред да се пензионира, да си добие мандат во Советот на јавни обвинители, но тоа веќе не поминува, како што кажав, и не смее да помине, а и да помине ќе има за тоа последици после вашиот пат, односно по преземањето на власта од страна на ВМРО-ДПМН и формирање на нова влада, која што ќе обезбеди владење на правото и која што ќе се бори силно против криминалот и корупцијата. Како што кажав, не стимнуваат реакциите од нашите странски меѓународни пријатели и организации кои што велат дека, како што е например Килијан Вал, шеф на мисијата на ОПСЕ, кој што вели дека е време за повик за превземање на акција. Тој повикува да се стремиме кон правосудство кое ги поддржува принципите на правичност, независност и одговорност. Наша колективна должност е да обезбедиме јавните институции да ги заштитат правата на граѓаните и да ги зајакнат столбовите на демократијата и владењето на правото. Во една реченица покажан е целиот пораз на правосудниот систем во Република Македонија и токму она што не треба да го правите, вие продолжувате да го правите само затоа што некој ви наредил, однос само затоа што треба некој да биде инсталиран во највисоките правосудни органи. Исто така, обвинителите јасно и гласно, како што кажав, зборуваат против работата на Советот на јавни обвинители, па така поранешната обвинителка во специјалното јавно обвинителство, токму она во која што се крстевте сите вие, денеска вели дека Советот на јавни обвинители е извор на тргување со влијание во обвинителството и смета дека треба да се реформира. Со оваа изјава, како со изјава на многу познати експерти, се укажува на фактот дека Советот на јавни обвинители е партизирано тело и дека нема легитимитет и интегритет и дека одработува само за интересите на Социјалдемократскиот сојуз, на ДУИ и на партнерите, на бизнис партнерите на власт. Социјалдемократскиот сојуз ќе остане запаметен по неуставното СЈО, преку кој се направи најголемиот политички прогон во историјата. По скандалозниот избор на уставни судии по партиска линија, како што е Кацарска. По скандалот на судскиот совет за кој веќе реагираат странските амбасадори и за кои што веќе имаме и реално пенали, замрзнати средства кои што требаше да бидат директно инвестирани во судскиот совет. Директни критики од Соединетите Американски држави, Австрија, Холандија, но сепак тоа очигледно не стигнува до вас, но и вас ве разбирам и се ближи крајот, па така да можеби вие сеедно. Како и да е, наместо професионализам, стручност и способност, вие претениците од мнозинството по кој знае кој пат одлучувате како главен и единствен критериум во Советот на јавни обвинители да биде токму спротивното, а тоа е нестручност, непрофесионалност и неспособност. Токму затоа се потребни избори, а не манипулации со народот. Веќе не ви поминува
крајот ви се ближи. Благодарам.